Со оглед на тоа што не се поднесени амандмани за седницата на Собранието, преминуваме на одлучување по предлогот на закон во целина. Ве потсетувам дека врз основа на член 63, став 6 од Уставот на Република Македонија, Собранието на Република Македонија се распушта ако за тоа се изјасни мнозинството вкупниот број пратеници. Предлогот на одлуката го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Колеги пратеници, ве молам. Сакам, колеги пратеници, пред да го прогласам резултатот од гласањето, што е очигледен, сакам да ви се заблагодарам за соработката што имав со вас. Соработката беше во интерес на Република Македонија и ви благодарам лично на секој од пратениците кои што придонесоа за подоброто на Република Македонија. На секој од вас, на личен и професионален план ви посакувам успех во натамошниот период. Вкупно гласа 110 пратеници, сите 110 за, нема воздржани, нема против. Констатирам дека Собранието ја донесе одлуката за распуштање на Собранието на Република Македонија. Ви благодарам.